Първ път в живот Куров се реши за кредит. Зашъл и Путин ми касни со три плати и викам, айде да вземам първ път в живота от оној потрошувачки кредит, да си купам кола, половна ли, пояка, по-добра, некои други две-три ситници да завршам домашни, викам, еднаш се живее, ни като живот. Куров не подигнал кредит. Добро, као, средивме документација. Ама оној кредит, онака шо, за да биде фиксна каматава за сите години, значи осигурителна компанија демеке гаранција дека у случај на смрт она ке ги покрие трошоси на банкава, се врзале криминалци, ве од една ве од друга страна си подпишале договор. Демеку случај да умр. И ако знаат, т.е. може не знаат, али да им кажам, Куро вечно ке живее во вашите срца. И Куров вечно ќе ви биде пред очи, нели, мислам на оној тајниот агент на Путин, Куров, т.е. јас тоа, кодното име моје, не се. И као, без проблеми ми одобруваат кредит, ја сваќам, пошто ние с глумци, ве, неаме појма финанси, искрено, еве да признам дека ефте за нешто не ме пива, ама па добро знаеме да се обереме 1 и 1, 2 и 2, 2 плюс 3, тоа добро ни одат тие основни математички операции. И ја сваќам, среќа, што тоа кој дознав, кој што никојаш не сум земал предходно такво нешто, дознавам дека осигурителнава компанија у стартот кредитот ти лапа 750 евра на лепе очи. И плюс некој трошоци, ти фактички, ако си побрал 12.000 евра кредит, ти си искачаш од банката со 11.100 евра. Али каматава ти тече како да си земал 12.000. И викам, така ли е ова? Нели, глупци, бе, глупи за такви работи. Да, господине, така е. Е па, да им кажете на тие осигурителната, да се фатат за Куров, т.е. да го пуштат Куров и више Куров нема да го видат у живот. А исто така и вие за вакви работи. Знам дека вие, пријатели мои дами и господа, мажи и жени, кои што ме следите, ги знаете овие работи, ги знаете јасно, нели, кога ќе дојеш директно се соочуваш, дека ние живееме у држава на крадачи. Значи, оваа држава постои сиромашните да ги доосиромашуваат. Не ме сваѓате погрешно, тешко на оние кои што мораат да дигаат кредити заради болести на свои, на деца, на близки, кои што мораат да креваат кредити за да јадат у месецот, за да платат сметки. Тешко на тие луѓе. А ја без кола сум 2 години и можам и понатаму без кола. Затоа реков, пуштете се од Куров, више Куров вие нема да го видите. Многу ми е драго шо, ако ова допре до некој од вас, како еден вид на, ете, инфлуенсерска порака, ако можете, никогаш немој да се задолжувате кај банки, кај осигурителни компании. Немојте у животот ништо да имате со тие лопови. Колку што можете. Колку помалку можете, избегнувајте, колку повеќе можете, избегнувајте контакти со нив. Јас сепак се надевам дека Путин у наредниве месец-два ќе ги исплати платите и дека ќе можам јас да Куро да го ставам нова кола, нова е. Ако стигнат платите, тогаш нема ни половна да ми треба, нели? Но да видиме, и тамо има некои проблеми, нешто правил некоја нова нуклеарка, па не му стигале пари, па скусил буџет, па вика, стрпете се на нас, агенти, да ни вика. Особено ти, Куров, стрпи се, пошто многу те цениме и така натаму. Значи,
во овој предизморен молк, затоа сакав само да ви ја принесам оваа порака што не се однесува на политичарите и партиите, а поинтересни работи ќе чуеме утре. Се гледаме.